Спортски поздрав, почитувани гледачи, добре дојдовте во сегментот од програмата на Македонската радиотелевизија, резервиран за училишните спортови. Како што веќе знаете, надпреварувачката кампања во конкуренција на основните и средни училишта во 15-тина дисциплини е во полнек, во неколку спортови веќе и се прогласени најдобрите екипи, а ние со одложените снимки од највозбудливите надпреварувања се вклучуваме некаде на средината од сезоната. Се надевам, веќе го проследивте Државното првенство во кошарка за основци кое под капата на Федерацијата на училишни спортови на Македонија беше организирано во Скопската општина Киселавода. Како што ветивме, еве не повторно со кралицата на спортовите, со тоа што овој пат подобрачите ке се надмудруваат врсничките на минатонеделните спортски јунаци. Значи, повторно се дружиме со кошарката, со недобрите 6, односно да бидеме поконкретни со најквалитетните 4 женски екипи од основните училишта во Република Македонија. Сите нив од 27 до 29 март ги гости градот Радовиш, поточно спортско-рекреативниот центар 25 мај во овој убав македонски град од истокот. И овој пат шесте училишни тимови кои што доспеале на завршницата беа поделени во две групи од по 3 состава. А друштвото го сочини основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје, основното училиште Свети Климент Охридски од Битола и основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани. А еве ги резултатите од нивните двобои во групниот сегмент. Во првиот меч Скопскиот табор му честиташе за 40-34 триумфот на ривалот од Кочани, а потоа и кошаркарките од Скопје се израдуваа на првата победа 39-30 во дуелот со Битолченки. Девојките од градот на Конзулите загубија и во третото соочување. Со 35-22 славеше кочанската екипа. Во Б друштвото беа екипите на основното училиште Јосип Броз Тито од Струга, основното училиште Рајко Жинзифов од Скопје и домакинот на државниот шампионат оваа година, основното училиште Крсте Петков Мисирков од Радовиш. Ова се исходите од нивните меѓусебни пресметки. Стружанките тргнаа со убедлива победа 34-18 во дуелот со тимот од престолнината, следуваше уште еден ефикасен надпревар и славија за основното училиште Јосип Броз Тито 43-24 против домашните Миленички, кои со 34-17 загубија и во третата средба од групата, поуспешни беа Скопјанките. Овие двобои го определија вкупниот поредок во групите, а по двете најдобро пласирани екипи ги составија полуфиналните двојки. Може би очекувани епилози и побитките за финале, меѓутоа не толку очекувано изразити победи остварија основното училиште Јосип Броз Тито 47-31 против основното училиште Ѓорѓе Пулевски, како и основното училиште Свети Кирил Методи 32-15 против основното училиште Рајко Жинзифов. Ова значеше дека во дуелот за трето место ќе се соочат екипите од Скопје, додека за титулата силите ќе ги одмерат кошаркарките од Кочани и од Струга. Еве не во пресрет на надпреварот за третата позиција и додека двете екипи се загреват, да ги видиме составите со кои тренерите ќе се обидат да стигнат до третото скалило на пиедесталот. За составот од основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје ќе настапат со број 4 Марија Ночкова, број 5 Искра Андонова, број 6 Марија Аврамовска, 7 Јана Јазачиевска, број 8 Александра Зогравска, број 10 Ана Марија Георгиевска, број 11 Викторија Фабијанска, број 12 Ивана Илиевска, 13 Лейла Мурич, со број 14 Александра Савин и со број 15 Анастасија Аврамовска. Тренер на екипата е Гоце Кузев. За основното училиште Рајко Жинзифов од Скопје ќе играат со број 5 Нора Јаневска, број 9 Сара Смилковска, со број 10 Ана Марија Груевска, број 12 Мила Каровска, 13 Јована Марковска, 14 Ева Трајковска, 15 Калина Груевска, со број 20 Сања Станишевска, број 22 Ана Гајдовска, 33 Марија Тасевска и со број 41 Елена Петрушевска. Тренер на тимот е Благоја Кочовски, додека судии на овој надпревар ќе бидат Никола Влахов и Борко Масев. Интересно, тимовите се познаваат доста добро, дел од овие кошаркарки редовно се гледаат на училишните или на клубските лигашки надпревари во нивната возрастна категорија, а еве за кои стартни постави се одлучија стратезите. За основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје ќе почнат плеймейкерите Искра Андонова и Јана Јазаджиевска, крила ќе бидат Ана Марија Георгиевска и Викторија Фабијанска, додека центар ќе биде Лейла Мурич. Играта на екипата од основното училиште Рајко Жинзифов од Скопје ќе организираат Нора Јаневска со број 5,
и Јована Марковска со број 13, Сања Станишевска и Ева Трајковска 13 односно 20 односно 14 ќе бидат крилата, додека на центарската позиција ќе настапи Сара Смилковска со број 9. Со ова се е подготвено да го проследиме и самиот надпревар за третото место на Државното првенство во кошерка за основни училишта во женска конкуренција, како и кај нивните врсници, и овде пропозициите велат дека една четвртина трае 7 минути, па се надеваме на интересен меч во продолжение. Еве и на стартот на надпреварот за третото место на Државното првенство за основни училишта во женска конкуренција, кошарка се разбира. Двете екипи, основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје и основното училиште Рајко Жинзифов исто така од Скопје. Еве ги нивните стартни постави кои што веќе ги знаете, влегуваат подготвени во овој дуел. За топката и за првиот напад ќе се борат Андонова од Ѓорѓе Пулевски и Трајковска од основното училиште Рајко Жинзифов. Поуспешна во скокот Трајковска, меѓутоа посна одлеви со играчките на Андонова, која веќе еве го запишува првиот поен на надпреварот. 2-0 води Ѓорѓе Пулевски, 2 поена за Искра Андонова. Јаневска влегува, меѓутоа изблокирана од страна на Мурич. Сега оваја за Джиевска во контранапад, сама ќе оди до крај. Беше Трајковска пред неја, меѓутоа ова е големо промашување. Да видиме дали сега ќе поводи токму така од табла, меѓутоа исклучително високо. Еве ги првите поени и за Јазаджиевска Јана. И 4-0 веќе води основното училиште Ѓорѓе Пулевски. Да видиме дали ќе намали Рајко Жинзифов. Не остануваат ниту во напад. Првите два напада, значи за Рајко Жинзифов, не искористени, две успешни реализации за Ѓорѓе Пулевски. Еве Искра Андонова го организира нападот на своето училиште. Јазаджиевска. Уште еден одличен влез и тука ќе има и фаул за дополнително слободно фрлање. Значи четврти кош, да видиме дали ќе бидат 5 поени за Јазаджиевска и 7-0 за незиниот состав. Во моментов е 6-0. Ке почека на седмиот поен. Останува 6-0. Трајковска бргува транзиција, сама ќе оди докре, влегува во рекетот. Се уште нема поени за Рајко Жинзифов. А од другата страна, одлично отворање за основното училиште Ѓорѓе Пулевски. Еве Андонова повторно идентично како и во претходната акција до Јазаджиевска, меѓутоа овој пат пократок незиниот шут, како да се подисплаши од Трајковска, која веќе е во напад во противничкиот рекет и уште еднаш имаше прилика, меѓутоа не се запиша во листата на стрелци и не го отвори резултатот на својот тим. Да видиме дали ќе успее од пенал линијата. Без малку 2 минути игра, а се уште нема кошеви за Рајко Жинзифов. И сега малку среќа им беше потребна за да го отворат резултатот девојките од Рајко Жинзифов. Да видиме во вториот обид на Трајковска, повторно промашува. Најбрза до топката Андонова. Ја чува Јаневска и ја одзеде топката Јаневска. Брзо во контранапад ќе решава самата. Токму така еве ја првата реализација за Рајко Жинзифов. 6-2. Први два поени за Нора Јаневска. Сега со топката Јазаджиевска. Таа ќе го организира нападот. Влегува сама во рекетот. Прекраток и овој шут на Јазаджиевска. И еве нова контра на Рајко Жинзифов. Меѓутоа, ова беше Станишевска која што направи грешка во водењето, како да се подисплаши од кошот кога веќе беше и под притисок на противнички играч.
И тоа тоа останува на 2 поена Райко Жинзисов, 6-2 води Ѓорѓе Пулевски. Андонова ќе се обиде за 3 поени и погодува. Еве ја и првата тројка на дуелот. Петти поен, 9-2. Ги поделија поените досега Андонова и Јазаджиева. Овде ќе има фаул. Нема да важат овие поени. Мислам дека беше тоа на Јаневска. А фаулот беше врз Трајковска. Ке биде изведен од под кошот. Еве ја Јаневска. Не ја посака топката овој пат. Нема поени. Андонова повторно во напад. Како што реков, 5 поени за неа досега. Таа и Јазаджиевска се моторот на екипата од Ѓорѓе Пулевски. Овој пат доста големо промашување. За разлика од претходната ситуација, кога првата тројка успеа да ја погоди токму Искра Андонова. Меѓутоа, бргу им се реваншираат со грешката и девојките од Райко Жинзифов на своите сограѓанки. И останува резултатот 9-2 плюс 7 предност за основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје. Мала пауза да видиме сели е во ред. Да, еве, судијата им ја препушта топката и организацијата на нападот на кошаркарките од Ѓорѓе Пулевски. Андонова ја наоѓа Јазаджиевска. Јазаджиевска имаше добра ситуација овој пат, иако од малку подалеку од предходните случаи. Петрушевска сепак препушта на Смилковска, а таа според незината конституција најдобро посеизгледа се снаоѓа внатре во рекетот, бидејќи е центарот на основното училиште Райко Жинзифов и логично е и промашувањето кое следуваше по овој незин обид. Јазаджиевска комбинира со Андоновска. Андонова погоди. Погоди Андонова за незиниот 7-ми поен, 11-2 води екипата на Ѓорѓе Пулевски. Дали уште на самиот почеток на овој надпревар за третото место ќе се обидат девојките од Ѓорѓе Пулевски да побегнат, да се изборат за позитива која што ќе им обезбеди мирно продолжение. Посе изгледа дека ќе биде така, затоа што еве Андонова бараше и фаул, веќе го запишува својот 9-ти поен, 13-ти вкупно за незината екипа. Имаат прилика уште во првиот период да навестат каков ќе биде исходот на овој надпревар. А уште еден неуспешен, неискористен напад прибележуваме за основното училиште Райко Жинзифов. Јазаджиевска бргу влегува, искористувајќи тоа е ситуацијата што две кошаркарки на противничките беа надвор од рекетот, кои што уште еднаш, овој пат Станишевска губа топка и тоа на брзина во контранапад. Не се снаоѓаат баш најдобро на почетокот. Ме чуди што тренерот се уште не ги викна малку на клупата за да ги смири, за да ги консолидира редовите. Затоа што, како што сега стојат работите, двете најрасположени кошаркарки во екипата од основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје, Андонова и Јазаджиевска, ќе продолжат да го полнат рекетот на Райко Жинзифов. Еве гледате, преостануваат уште 2 минути. Резултатот е 13-2, да видиме дали ќе остане така. Сега за сега да, меѓутоа ќе има уште една прилика да интервенира на семафорот Андонова, сега кој до незиното име, да го запишува 10-тиот поен, 14-ти за Ѓорѓе Пулевски, 14-2. Мора да почне да реализира Райко Жинзифов, доколку сака да има можност да се обиде да стигне до ова трето место. Утешно, мало финале. Меѓутоа, голема чест меѓу шест екипи да се биде на третата позиција, шест на завршницата. Всушност, многу повеќе се кога ќе се земе во предвид колку учествуваат вкупно. Еве да ги прибележиме и
првите поени за Трајковска. Намалува на 10 негатива, 14-4 води Ѓорѓе Пулевски. Нема овде да има кош, вели судијата, затоа што беше фаулирана уште додека беше на земјата Јазаџиевска. Нема да има ни слободни фрлања. Јазаџиевска. Брз беше овој шут, затоа и вака непрецизен. Петрушевска смирува до Станишевска, а топката за сега несигурна во раците на Трајковска. Беше ли фаулирана? Да. Се чуди Андонова зошто, меѓутоа мислам дека не стоеше цврсто со двете нозе на земјата кога се обиде да направи блок на Трајковска и судиите одлучија дека тоа ќе бидат две слободни фрлања за Трајковска, која за сега има два поени. Половина од ефектот на својот тим, кој за сега е само со 4. Измена во меѓувреме, во игра за основното училиште Ѓорѓе Пулевски влегува Аврамовска Анастасија. Половичен ефект на Трајковска од линијата за слободни, пети кош за Рајко Жинзифов, за неа трета реализација. Малку по малку почнаа да погодуваат, всушност тоа е дело на Трајковска пред се. Девојките од основното училиште Рајко Жинзифов сега се борат за топката и успева доста упорна во оваа ситуација. Мислам дека тоа е Јазаџиевска, меѓутоа судиите и ја досудија оваа топка и нападот на Трајковска, односно за основното училиште Рајко Жинзифов од Скопје. Јаневска враќа до Трајковска, за малку во аут. Еве повторно Јаневска, чиста ситуација од страна, не погодува. Бара фаул Трајковска, меѓутоа судиите не се огласија. Јаневска веќе минува половината. Јазаџиевска, го видовме ова веќе во неколку наврати, таа комбинација и незиното влегување во рекет. Да видиме, ова е Марковска, меѓутоа ќе има фаул. Да беше малку побрза, ќе беше тоа чисто положување, вака ќе мора да ги заработи овие два поена од линијата за пенали. Промашува во првиот обид Марковска. Нема кош ниту во вториот обид, меѓутоа тука е Станишевска, највисока во скокот и погодува. За 14-7. Тоа е резултатот по првиот период. Ќе има малку одмор во кој што тренерите сигурно ќе имаат што да ги советуваат своите избранички. Одлично отворање на овој дуел за основното училиште Ѓорѓе Пулевски, разбирливо, затоа што има водство од 14-7 за разлика од нив. Девојките од основното училиште Рајко Жинзифов од Скопје ќе мора да поработат на реализацијата. Се забележува дека порасположени се двете најдобри за сега во тимот на тренерот Гоце Кузев. Андонова до сега со 10 поена и Јазаџиевска со 4. Иако за сега два фаула има Андонова, таа ќе мора да биде повнимателна во продолжение за да не влезе во проблем со фаулите и да ја остави екипата на цедило. Андонова против Петрушевска. Добива блок од Ѓорѓиевска.
Се заглави сега тука Савин, Јазаджиевска. Треба да внимава и на времето за напад. Преостануваат уште 3 секунди. Упати еден удар на сила, кој што се разбира не влезе. И сега притисок врз Трајковска при изнесувањето на топката. Да видиме. Таа оди до крај и погодува. Го отвора, значи, со поени. Продолжението. Вториот период. Трајковска за сега на 5 поени. 14-9 води Ѓорѓе Пулевски. А сега еве бргу враќаат девојките од Ѓорѓе Пулевски, поточно Јазаджиевска. Го постигнува незиниот шести кош, ке има и дополнително слободно фрлање, бидејќи беше фаулирана. 16-9 е во моментов и прилика за Јазаджиевска да биде 17-9. Немаше сега среќа, останува на 7 позитива. Ѓорѓе Пулевски, но и во напад, благодарение на Георгиевска, која што не успеа да се изротира, меѓутоа најснаодлива, некако најумешна за сега во противничкиот рекет. Јазаджиевска, еве го запишува и таа осмиот поен, 18-9 води Ѓорѓе Пулевски. Бргу се обидува да врати на спортивната страна Јаневска, меѓутоа ја блокираа противничките и еве брза контра од Андонова до Јазаджиевска, малку на сила, на мускули и чекори, вели судијата. Се пожали Трајковска дека добила удар во процес, додека чекори правеше Јазаджиевска. Меѓутоа се е во ред, бидејќи, еве како што гледате, го предводи нападот на Рајко Џинзифов и оди до крај. Бргу го користат ова време што го имаат за напад девојките од Рајко Џинзифов. Дали тоа се совети од тренерот или не, ќе видиме. Меѓутоа, не се обидуваат да организираат нешто повеќе. Препуштаат главно на Јаневска, која е на линијата на за слободни, или на Трајковска. Само да прибележиме во њуре. Првиот обид неуспешен за Јаневска. Таа остана на 2 поена. Првите со кои што го отвори резултатот за Рајко Џинзифов. Форсирана сега Јазаджиевска, успеа да се снајде, меѓутоа и не да погоди од под кошот. Андонова. Добро е чувано од Петрушевска, меѓутоа собра на себе три противнички и остави простор за шут на Јазаджиевска, непрецизна таа овој пат. Јаневска сама во контранапад, чиста ситуација и промашување. Не дека има многу, меѓутоа и чистите ситуации ги промашуваат кошаркарките од Рајко Џинзифов. Затоа, од другата страна, не простува Јазаджиевска. Еве го и незиниот 10-ти поен. По половина, заедно со Андонова, по 10 за 20 вкупно за Ѓорѓе Пулевски. Немилосредно го полнат кошот на Рајко Џинзифов. Се заглави сега тука Трајковска и препушта на Јаневска, која што од линијата за слободни некаде во рекетот, огромно промашување и Ѓорѓиевска прва стига до топката и ја препушта на Андонова. Ова комбинира со Савина, сега во раците на Јазаджиевска топката. Одличен ролинг, сега расположена, почна и да изведува одлични финти Јазаджиевска. Трајковска го предводи нападот на Рајко Џинзифов. И таа некаде од врвот на рекетот одскокнуваше топката, меѓутоа не ја посака среќата. Нов напад за Ѓорѓе Пулевски. Мал притисок уште на средината на теренот од Петрушевска врз Андонова. Еве Јазаджиевска слободно сама ги поминува како да стојат противничките во рекетот. За нивна среќа и овој пат не реализираше, а да видиме, да, погодува Трајковска по подолго време, еве поени за неа, седми кош. 20-11 води Ѓорѓе Пулевски. Бргу сега почна да разменуваат напади двете екипи. Брза игра, еве пресечена топка, да видиме дали ќе успеат од ова брза игра токму тие да профитираат девојките од Рајко Џинзифов. Еве Јаневска, нејзин четврти поен, намалува на 20-13, повторно 7 коша негатива. Значи им одговара на Рајко Џинзифов ова побрза игра. Јазаджиевска. Кус
Овој е незин обид. Меѓутоа, овој пат не успеа да изведат контра. Девојките од Райкон Жинзифов ја спречи Ѓоргиевска, Андонова. Андонова промашување во незиниот обид за 3. И ќе биде тоа топка од под кошот за основното училиште Райко Жинзифов. Но пред тоа, тајм-аут. Малку да се смират и двете екипи. Се гледа дека оваа побрза игра малку повеќе им одговара на девојките од Райко Жинзифов. Тие реализира 5 поени за сега во тој период. Додека кога оди мирно, кога оди организирано, некако поснаодливи се девојките од Ѓоргија Пулевски, кои што имаат плюс 7, водат со 20-13. Солидна посетеност на трибините, како да се подготвуваат гледачите за надпреварот кој што ќе следува за големото финале. Има и се забележува организирано навивање, барем подготовка за него. Да се вратиме ние на надпреварот. За третата позиција, основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје води против основното училиште Райко Жинзифов, исто така од Скопје, со 20-13. Трајковска е во напад. Се наоѓаме некаде на средината на втората четвртина од овој дуел за трето место. Трајковска може би имаше и фаул, меѓутоа судијата не мисли така. А сега го префрла целиот терен Андонова. Дали беше фаулирана сега тука Мурич или не, да видиме Јаневска и незиниот обид. Еве уште еден фаул за Андонова, бара да види кај судијата дали може да изврши некој притисок. Меѓутоа, што е досудено, досудено е. Нема промена на одлуката. Јаневска ќе изведува слободни фрлања. Мора веќе многу да внимава Андонова со незините фаули. Погодува Јаневска во првиот обид од пенал линијата и намалува на 20-15. Значи, два пати прецизна. Незин, петти поен, вкупно. Јазаджиевска, може би не требаше толку да избрза, меѓутоа, тоа е решение, да видиме сега, нема да прави фаул тука. Меѓутоа, не беше ни потребно. Станишевска промашува. Ја остави, всушност, Андонова, за да не направи фаул, да влезе во уште поголем проблем со фаулите. Меѓутоа, за нејзина среќа и на нејзината екипа, не успеа да погоди кошаркарката од Райко Жинзифов. Трајковска, малку и на среќа, малку и на сила, меѓутоа се едно погодува. За Трајковска ова е 9 поен, 20-17, полека, некако без многу ангажирање, меѓутоа се вратија во игра и на само минус 3. 3 поени предност имаат сега девојките од Ѓоргија Пулевски, се стопи нивната позитива, која што се уште или ја имаат, меѓутоа, да видиме дали ќе може да продолжи и да надогради нешто на овој камбек тренерот Благоја Кочовски. Има што да ги советува, а повеќе за одморе овој тајм-аут. Секако и за неутралните и за оние покремалите екрани, по-добро е неизвесен надпревар отколку како што беше тргнал, кога има дури 11 бодови, 11 кошеви предност во еден момент кошаркарките од основното училиште Ѓоргија Пулевски од Скопје.
и да видиме ќе го задржат ли моментумот, имаат шанса пред паузата целосно да се вратат во надпреварот. Сега го кошаркарките од Рајко Жинзифов. Во меѓувреме малку одморила и во игра се враќа Фабијанска во екипата на Ѓорѓе Пулевски, меѓутоа топката најсигурна кај Јазаџиевска и секако кај Андонова. Еве Јазаџиевска ја наоѓа токму Фабијанска, да видиме дали таа ќе се обидува. Не. Комбинираат во рекетот Фабијанска од немајкаде, меѓутоа да видиме чија ќе биде оваа топка на Рајко Жинзифов. Нивни ред бил за напад во случај на мртва топка. Трајковска. Се обидели за три, не, сепак. И препушта на Јаневска. И Јаневска прецизна од страна. За 20-19, само еден поен предност за Ѓорѓе Пулевски. Ова беше седмиот кош на Нора Јаневска. Андонова се обидува бргу да врати и успева во тоа. Повторно на плюс 3 бега Ѓорѓе Пулевски. 22-19 за Андонова, ова е 12-тиот поен. Иако се обидуваат никако да целосно се вратат во надпреварот, ке имаат прилика некаде 40 на 45 секунди девојките од Рајко Жинзифов за тоа, меѓутоа не попуштаат ниту нивните сограѓанки од Ѓорѓе Пулевски. Чекори вели сека судијата, иако очекуваше фаул, тоа беше Смилковска, мислам, или Станишевска, се едно. Андонова го предводи нападот, еден од последните во ова полувреме за Ѓорѓе Пулевски. Го користи блокот покрај Петрушевска од Јазаџиевска. Да видиме, Мурич. Фаул вели судијата, имало врз Лейла Мурич. И ќе добие две слободни фрлања. Да видиме ќе успели да погоди во второто по првата. Првиот неуспешен обид. Не, и овој пат непрецизна, меѓутоа Ѓорѓиевска се избори за топката во противничкиот рекет. Ова е втор нејзин офанзивен скок и ја овозможува простор за лесна реализација на Андонова, која што го запишува 14-тиот поен за 24-19. Повторно, иако се обидуваа да се вратат во надпреварот, повторно бега на една осетна предност екипата на Ѓорѓе Пулевски од Скопје и залудни се засега напорите пред се на Трајковска и на Јаневска во екипата на основното училиште Рајко Жинзифов, кои што, како што може да видите, и се најуморните од сите. Така е тоа, кога се во предност, ниту заморот не го чувствуваат премногу девојките од Ѓорѓе Пулевски. Да видиме што ги советуваше во пресрет на завршницата на втората четвртина. Своите избранички Благоја Кочовски. Ке има ли некоја организирана акција или тоа пак ќе се сведе на индивидуален напад пред сен Трајковска или од страна на Јаневска. Трајковска се обидува да најде простор да влезе и ја препушта топката на Станишевска, меѓутоа таа не се обидува, затоа се обидуваат незините соиграчки неуспешно. Останува 24-19, плюс 5 на полувремето. Предност мала, има и поголема, меѓутоа доволна се чини за основното училиште Ѓорѓе Пулевски во преслед на продолжението на овој надпревар за трето место на Државното првенство во кошарка за основни училишта во женска конкуренција.
24-19. Одиме со вториот дел од надпреварот за третото место меѓу училиштата Ѓорѓе Пулевски и Рајко Жензифов од Скопје, секако основци женска конкуренција. Еве Андонова го предводи првиот напад на Ѓорѓе Пулевски, кој што има 5 коша предност против Рајко Жензифов. Брго го направија првиот фаул девојките кои бркаат резултат. Дали имаш овде чекори, неколку ситни направи Андонова, судиите не го забележуваат тоа. Сепак големо промашување на Андонова и ќе биде тоа и првиот напад во вториот дел за кошаркарките од Рајко Жензифов. Повторно со број 13 во игра влегува Марковска Јована во екипата од Рајко Жензифов. Да видиме ќе успее ли таа да промени нешто. Главно Трајковска која е со топката и Јаневска беа неангажирани во првиот дел. Ева и сега Трајковска почнува. Влез во рекетот, меѓутоа имаше блок поради кој што го промаши целиот обрач, погоди само табла. Ја за Джиевска веднаш на спротивната страна. Таа заедно со Андонова пак се избори за ова водство на Ѓорѓе Пулевски. Поени на Андонова, 10 на Азаджиевска и вкупно 24 за Ѓорѓе Пулевски. На спротивната страна 7 има Јаневска, 9 Трајковска и само 2 поена Станишевска. 5 стрелци на дуелот, кој што за сега оди во насока како што го замислувал тренерот Гоце Кузев. Еве за Андонова, уште 2 поена, тоа е веќе 16 за 26-29, а може да биде и 27, затоа што Андонова ќе се обиде да стигне до незиниот 70-ти од линијата за слободни фрлања. Беше тоа, коши дополнително. Еве го 70-тото за Искра Андонова и 27-19 води Ѓорѓе Пулевски. Еве плюс 8, ја зголемува предноста екипата од Ѓорѓе Пулевски. Сега по само 7-8 секунди од линијата за 3, сосема неизградена позиција Трајковска, дали тоа е причината за негативата која што има Рајко Жензифов во моментов. Затоа пак Ѓорѓе Пулевски главно се обидува некаде од под кошот да реализира. Сега фаул за да ја прекине оваа контра прави Аврамовска. Фаулирана е Трајковска, која и ќе го изведе. Ќе изведе топката од страна. Јаневска. Одличен влез, меѓутоа, мислам дека втор пат вака од чиста ситуација не успева да погоди. Да видиме, Јазачиевска веќе е на спротивната страна и таа не простува со играч пред неа од табла 29-19 плюс 10, повторно двоцифрена предност за девојките од Ѓорѓе Пулевски. Јазаджиевска стигнува до својот 12-ти поен. Трајковска. И прави блок Јаневска. Трајковска во рекетот. И сега и таа од таблата. Конечно погодува. 29-21. Трајковска, тоа е 11-ти поен. Андонова. Притисок врз неа сега прави Марковска. Од страна Андонова. Ја погодува таблата. Не знам што се чудеше, тоа директно секако е напад за Рајко Жензифов. А го предводи Трајковска. Два блока искористува Трајковска за да добие ситуација повторно во рекетот, меѓутоа овој пат пресилно. Ѓоргиевска прва до топката ја препушта на Андоновска. Сега се сопна, мислам, тука малку една девојка од Ѓорѓе Пулевски. Неуспешен обид за Ѓорѓе Пулевски. Да видиме Јаневска сама во контра. Има ли тука фаул? Да. Меѓу две противнички кошаркарки. Задржана. Нема лесни поени кога веќе реализираат лесно. Не дозволуваат тоа да го чинат нивните противнички од Рајко Жензифов.
кошеркарките од Ѓорѓа Пулевски. Седум поени има досега постигнато Јаневска. И ќе почека за да впише нови. Станува на 7, останува 29-21 за Ривало. Да видиме дали за долго. Беше ова чист фаул од Трајковска. Се виде. На спортивната страна. На линијата за слободни Јазаджиевска. Промашува го првиот обид. И во вториот. Смилковска прва до топката ја препушта на Трајковска, меѓутоа оваа запрена токму од Јазаджиевска. Слалом покрај три противнички, на крајот промашување, Андоновска, брза контра преку Јазаджиевска, да видиме ќе има ли реализација, ќе има фаул, иако нема реализација, се надеваше на коши дополнително, меѓутоа ќе биде задоволна и со ова, повторно на пенал линијата, да видиме ќе биде ли овој пат поуспешно отколку во обидот пред 30-тина секунди. Две промашувања предходно. Застана на 12-те поени. Повторно немаше среќа, овој пат за малку. Добива подршка од Ѓорѓиевска. Три пати од линијата за слободни во серија промашува Јазаджиевска. Одигра поуспешна. И сега лазеше топката по обрачот. Како да не погоди, Магепсан од пенал линијата за неа кошот на Ривалот. Додека од игра, до сега 12 реализации го наполни. Ѓорѓиевска упорна овозможува дури трет напад за Ѓорѓа Пулевски во противничкиот рекет. И е, сега се изборува и таа за фаул и можност од линијата за слободни фрлања. Се уште нема поени Ѓорѓиевска. Главно незините задачи се во нападот да се изборува за нови можности за кош со офанзивни скокови или пак во одбраната да затвора кога се обидуваат со влезови да нападјат Јаневска и Трајковска. Неуспешна во првиот обид Ѓорѓиевска со малку среќа погодува во вториот како да го запише својот прв поен и да зголеми на 30-21 за Ѓорѓа Пулевски на 3 минути и 26 секунди до крајот на оваа трета четвртина. Трајковска. Сега не брзат како предходно, меѓутоа едноставно самата мора да изнаоѓа начини, да изнаоѓа решенија. Овој пат успешно, за среќа на неа и на незината екипа, стига до 13-тиот поен и можност за 14-ти, намалува на 30-23. Коши дополнително слободно за Трајковска. Не го погодува слободното, останува 30-23, меѓутоа и Рајко Жензифов во напад. Повторно Трајковска. Сега Марковска, таа ќе се обиде, меѓутоа се виде, ова е неизградена позиција. Обид како од немајкаде. Се отвара Ѓорѓиевска, Јазаджиевска, дали ја виде или не, сепак и ова е во полза на Ѓорѓа Пулевски, но фаул на Трајковска, одново на линијата за слободни Јазаджиевска. Заглави некако на тие 12 поени, меѓутоа, главно сега за сега е фаулирана и не успева да погоди од линијата за слободни Јазаджиевска, додека од игра е исклучително ефикасна.
4 промоши еве продолжува и понатаму. Некако не е денот од оваа позиција на Јазаджиевска. И тоа е тоа, за среќа Ѓоргиевски ја овозможува нов обид и овој пат неуспешна Јана Јазаджиевска и сега принудена да фаулира. 6 промашени слободни фрлања во серија, Ѓоргиевски ја овозможи и обид од страна од табла, уште едно промашување. Со тие поени веќе ке беше решен победникот, вака 30-23. Петрушевска се враќа во игра. Задолжена главно за одбрана пред се на Андонова. Трајковска против Јазаджиевска. Ѓоргиевска и Јаневска не успеа да ја задржат. Погодува Трајковска. Намалува на 30-25. Ова е 15-ти кош за Трајковска. И еве конечно реализација за Јазаджиевска. Триесет и два поени досега за Ѓорѓе Пулевски. Неуспешна Јаневска од подкошот, меѓутоа станува Райкон Жинзифов во напад. Да видиме Трајковска дали ќе успее да погоди. Не. Сега малку поангажирано во нападот играат кошаркарките на Райко Жинзифов. Не прекина и ова контра на Јазаджиевска, меѓутоа се едно бргу ги трошат топките. Јаневска сега имаше среќа да стигне и да ја овозможи нова прилика на Трајковска. Ќе има и трета. Ништо од тоа не е искористено и сега има фаул од Петрушевска врз Андонова, 32-25. Плюс 7. И топка од страна напад за Ѓоргиевска. Брз обид на Јазаджиевска, окуражена од она успешна реализација од претходно, меѓутоа Ѓоргиевска не стигна да ја запре Трајковска, која што упорно промашува. Мислам дека 90% од обидите на Райко Жинзифов беа незини, сега има и што да му приговори на судијата, кој што ја објаснува ситуацијата од... И секако и кажува, ако продолжи да бара тоа што не може да го добие, што ќе следува, се откажува на крај Трајковска и останува да важи одлуката на судиите. 30-25. Некаде кон крајот на третата четвртина. Во напад Райко Жинзифов, брз, меѓутоа неуспешен. Јаневска се обиде. Еден од низата неуспешни напади на Райко Жинзифов, каде што на крајот ќе можат да ја барат и причината за ваквиот резултат и евентуалниот пораз. Јазаджиевска сега ги усетни чекорите, меѓутоа мислам дека беа досудени 3 секунди во противничкиот рекет за Андонова, која се лути на незините соиграчки зошто побргу не шутирале кон противничкиот кош, а и време беше малку до одморат сите, па и суди и тренерите да поделат некој совет. Далеку од решен на овој надпревар, меѓутоа, оние многу обиди неискористени од страна на кошаркарките на Райко Жинзифов ќе внесеа доста неизвестност во него досега. Вака, плюс 7 има Ѓоргиа Пулевски, меѓутоа, се работи за девојчиња кои што можат во еден миг да бидат на високо ниво, па потоа малку да се опуштат и ќе видиме што ќе донесе продолжението, преостанатиот дел од овој надпревар, кој за сега поминува целосно во резултатска доминација на Ѓоргиа Пулевски од Скопје, 32-25 во финишот на третиот период.
Трајковска одново ќе го предводи нападот на Рајко Жинзифов. Со оглед на бројните обиди, мислам дека иако е најефикасна, има мал процент на реализација. Петрушевска најснаодливо, иако веројатно најниска на теренот, ја возможува обид на Трајковска, која што конечно погодува за 32-27, плюс 5 за Ѓорѓе Пулевски. За Трајковска ова е 17-тиот поен. Ја за Джиевска, не ја гледа Ѓорѓевска, или сепак ја виде, не успеа Марковска да ја пресече таа топка. Се изборуваат за нов напад, пред се тоа е Мурич. И еве кош за Јазаджиевска за 34-27, во самиот финиш погоди на оваа четвртина и повторно на плюс 7 бега Ѓорѓе Пулевски, а за Јазаджиевска ова е 16-тиот поен. Значи заедно со Андонова, која што постигна 17, има 33 и само еден од слободно фрлање постигна Ѓорѓевска. Значи целокупната игра се базира токму на овие две најрасположени и најефикасни кошаркарки во Ѓорѓе Пулевски. Секако доколку успеат да поводат, нивни производ ќе биде и триумфот, третата позиција на Државното првенство во кошерка за основни училишта во женска конкуренција. Иако со сите сили се обидува на спротивната страна Трајковска, па и Јаневска, за сега нема вистински одговор, нема ниту подршка од преостанатите нивни соиграчки, пред се од високата Станишевска, Сања, која што покрај Трајковска и Јаневска е у третиот реализатор во екипата на Ѓорѓе Пулевски. Како и да е, ова е резултат кој што е отворен, разлика која што се стига и може да видиме неизвестна завршница, секако нешто кое што е во интерес на публиката во салата, во Радовиш, меѓутоа и она покрај телевизиските екрани. И еве да ја видиме сега и завршницата на овој дуел за третото место. Последната четврта одлучувачка четвртина започнува со брза реализација на Трајковска. Како да ме слушна, па покажа дека има уште што да каже. 19 поен за неа, 34-29, плюс 5 за Ѓорѓе Пулевски, кој што веќе се во противничкиот рекет, и еве ја за Джиевска немилосредно продолжува како казнена експедиција. 36-29 за ја за Джиевска, 18 поен. Брз одговор има девојките од Ѓорѓе Пулевски на Трајковска Берку пред се, која што еве повторно го наоѓа патот до обрачот. И сега кош за кош почнува оваа четврта четвртина. 36-31, 21 поен за Трајковска, додека го запишував, еве веднаш поени за Андонова, која малку се под малку подзаспа, 19-та реализација за неа, 38-31, повторно на плюс 7, и сега како на филмска лента, исклучително ефикасно влегуваат и двете екипи во оваа завршна четвртина. Ова е веќе тројка за 24-ти поен на Трајковска. 38-34, само плюс 4 поени позитива за Ѓорѓе Пулевски, и сега малку и поинаку ќе течат нападите. Да видиме, се обиде ја за Джиевска со тројка веднаш да возврати на тројката на Трајковска, која што со брзи, тоа беа 7 поени, целосно го врати во игра својот тим. Да видиме дали ќе продолжи сите напади до сега нивни беа реализирани, искористени. Секако од страна Трајковска, нов обид за 3, меѓутоа ова е големо промашување. Марковска до топката. И имаше фаул во напад.
ќе биде тоа топка за Ѓоргиевски и за основното училиште Ѓорѓе Пулевски. Еве, гледате Петрушевска уште од каде ја дочекува својата кошаркарка Андонова, некаде од пред центарот. Има уште многу овде да се игра и уште многу шанси за промена на резултатот. Трајковска сега е препушта на Јаневска, да видиме Петрушевска ќе одели сама докрај. Може би имаше играње со нога. Станишевска, Трајковска ќе се обидели пак за три, не. Овој пат со влез и препушта на Јаневска. Јаневска преку обрачот, а до топката Груевска. Но таа е насигурна во рацете на Андонова и на Јазаджиевска. Нов обид за три на Јазаджиевска. Овој пат малку поблиску во преден обрач. Меѓутоа, повторно непрецизно. Останува 38-34. Еве малку возбуда и повеќе неизвестност во овој дуел. Нешто кое, како што реков, им одговара на сите. Да видиме, ќе успее ли Райко Жензифов на крилјата пред сена Трајковска да... Меѓутоа, не со вакви грешки. Сега и не забележуваат незините со играчки дека Петрушевска веќе ја водеше една штопката, тоа ќе беше второ водење или ќе ја вратеше преку центарот. Како и да е, загубена грешка во напад. И Андонова ја пренесува преку центарот. Јазаджиевска. Не се решава сега за три, по двата неуспешни обида. И ја губи топката, или не. Успеа некако да ја исконтролира. Јаневска беше упорна, меѓутоа не до крај. Блок на Петрушевска, Донова сега се обидува за три, од табла, непрецизно. Паѓа топката во рацете на Јановска. Веќе во контра, меѓутоа имаше тука лошо водење, не го видува тоа судиите. Нов обид за три на Трајковска, ново големо промашување. Ја расипа реализацијата перфектна со која што тргна во оваа четвртина. Некако се враќаат работите како што беа во текот на целиот надпревар. И на 3 минути 31 секунда до крајот на овој надпревар, на при резултат 38-34, тајм-аут за Ѓорѓе Пулевски, кој што има добитна комбинација за сега, меѓутоа има и совети тренерот Гоце Кузев. Нив не им одговара таа похаотична игра, игра без концепт. Ти имаат водство и со искористување на целото време за напад и со обиди од сигурни позиции ќе можат да го кронисаат овој дуел за третото место со Пехар. Додека, од друга страна, мислам дека токму тоа една потензична игра со пресинг им би одела во полза на девојките од основното училиште Райко Жинзифов, кои што стигна на само минус 4 и ја гледат својата шанса токму во тоа, во на трема на противничките да најдат можност за да се вратат во надпреварот, па зошто да не и да се изборат за предност, која што ја нема во текот на овој дуел. Меѓутоа, сме виделе голем број надпревари кога тимовите кои што победувале всушност имале предности само во последниот обид кој што бил победнички. Андонова со топката пред Петрушевска. Блок прави Ѓоргиевска. Јазаджиевска не се решава, туку комбинира со Андонова. Андонова обид од страна, непрецизен. Јаневска, уште еден незин одличен скок и освојување на топка во својот рекет. Сега Трајковска смирува, не ја гледа Јаневска сама, туку решена да реализира, повторно од дистанца промашува. Андонова до Јазаджиевска, е чиста ситуација за неја, ваквите прилики ги решаваше во првиот дел, главно во Сокош. Трајковска, сега таа со грб свртена кон Јазаджиевска, не искористи таа ситуација. Петрушевска враќа до Јаневска, непрецизна. Петрушевска повторно се бори. И од сево ова, топка од под кошот за основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје. Односно за Искра Андонова.
пресече за момент Јаневска, која што вели дека Јазаџиевски ја допрела топката, бараат аут. Ја тера и тренерот Благојат Кочовски да признае Јазаџиевска, меѓутоа судиите велат аутот е за Ѓорѓија Пулевски, Андонова. Јазаџиева ќе влегува, не шутира од дистанца, непрецизен обид. Трајковска брза сама во контранапад, Ѓорѓиевска се спречи пред неа и ја спречи да погоди. Веќе во контра е Јазаџиевска, меѓутоа Јаневска ја спречи, пак неа. Ќе биде тоа напад за Ѓорѓе Пулевски, нема во последните минути и пол две коши на двете страни. А повеќе од потребен име на кошаркарките од основното училиште Ѓорѓе Пулевски, Ѓорѓиевска. Ѓорѓиевска сега скокна со топката. Иако од работ на рекетот имаше изгледна ситуација, меѓутоа нерешителна беше. Дали е поварен тајм-аут? Токму така. Тајм-аут за Гоце Кузев од Ѓорѓе Пулевски на резултат како и при предходниот 38-34, само што помина од тогаш половина од времето кое што преостануваше. Да видиме сега со ова малку време што преостанува, ќе треба да се работи и со конкретни напади. А публиката која што досега уживаше во овој дуел, секако со нетрпение го очекува надпреварот за првата позиција на овој завршен турнир, во кој што ќе се сретнат екипата на Јоси Брос Тито од Струга и на основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани. Доста конкретен е сега во советите Кузев. Мислам дека ќе имаат и конкретни инструкции неговите избранички за овие последни минути и половина, минута и 40, кои што преостануваат од надпреварот за третото место на турнирот. Само на брзина да подсетиме, Андонова со 19 и Јазаџиевска со 18 се најефикасните и досега се виновни за оваа предност на Ѓорѓе Пулевски, додека Трајковска, која со топката има 24 и останува на нив, и Јаневска со 7 се обидуваат да им парираат од спротивната страна. Два обида на брзина, двата непрецизни на Трајковска и Јазаџиевска е фаулирана. Јазаџиевска е фаулирана, овие непрецизни обиди кои што ги имаат девојките од основното училиште Рајко Джинзифов малку внесуваат и нервоза секако кај нив. Но да видиме, преостануваат уште малку, 80-ти на секунди од овој дуел. Јазаџиевска, кога беше најпотребно, еве ја неа по подолго време, 20 поен за 40-36 плюс 6 и сега ќе биде исклучително тешко да се врати во надпреварот Рајко Жензифов, ке требаат брзи кошеви, за сега тешко доаѓа до нив, но еве, ме демонтира Јаневска. По подолго време поени за неа, 9 поен, 40-36 повторно, само плюс 4 за Ѓорѓија Пулевски. Една одземена топка и реализација ќе смени многу, меѓутоа овде вели дека има намерна лична грешка и техничка од страна на Јаневска. Не сепак. Ова ќе биде само фаул. И напад за Ѓорѓе Пулевски. Обид на Јазаџиевска. Фаулирана. Сепак само се закани со такво нешто судијата. Ќе беше премногу да им досудеше техничка на кошаркарките од поточно на Јаневска од Рајко Джинзифов и сега на спиење фатени. На спиење, најмногу кога требаше не беа концентрирани,
и дали ова е всушност решавачката реализација, кош и дополнително слободно фрлање за Андонова, 21 поен за сега, 42, 36, плюс 6, може би ќе биде плюс 7, да видиме, не останува, плюс 6 за Ѓорѓе Пулевски. Сега не може Петрушевска ни на брзина да изнесе топката и ја краде Андонова. И мислам дека тоа е тоа. Ја заджиева. Ќе беше ова точка на, на преварот. Меѓутоа, Трајковска, мислам дека ќе се обиде само да го намали резултатот. Вели судијата дека има фаул, меѓутоа. И да важеше, и да погодеше, кошот немаше да важи. Вака на нешто помалку од 30 секунди до крајот. 42-36, сепак недостижна предност за Ѓорѓе Пулевски, иако во напад е Рајко Жинзифов. Бргуле реализира, сега не истечени 2-3 секунди од ова време за 42-38. Јаневска, 11 поен за неа. Јазаджиевска веќе на спротивната страна, фаулирана токму од Јаневска. Дали сега ќе се оди кон ваква пенал за вршница, ќе видиме. Дали се во бонус, не знам екипите, или фаулите ќе се изведуваат од страна. Меѓутоа, пред тоа, малку како за смирување на своите избранички, Гоце Кузев бара тајм-аут и е во добитна комбинација, има 4 предност на некои 20-ти на секунди до крајот на овој дуел. Би требало многу, многу среќа да имаат кошаркарките од Рајко Жинзифов за да ја свртат ова ситуација во добитна комбинација за нив. Вака ќе видиме дали имаат стратегија нивните тренери која што може да им донесе такво нешто, или Кузев мирно ќе го приведе овој надпревар кон крај, затоа што освен предноста од 4 поени има и напад. Само да видиме веднаш по изведувањето на топката дали ќе се одлужат на брз фаул или не, и тоа ќе ни биде еден репер за тоа каков финиш ќе има овој надпревар, кој што иако тргна доста во знакот на Ѓорѓе Пулевски, всушност и мина во знакот, сепак влезе во неизвестни води во третата четвртина пред се, па и сега во финишот, затоа што им се приближија на своите сограѓанки девојките од Рајко Жинзифов, кои што мислам дека има, ако не двојно повеќе, барем за една третина повеќе обиди од нив, меѓутоа, за жал, непрецизни, и од нив 90% можеме да ги припишеме на Трајковска. Сепак ќе биде тоа, ќе биде тоа слободни фрлања за Јазаджиевска, која што не се истакна многу од таа позиција. До сега реализираше главно од игра. Оваа ставка ја остана празна, продолжува и натаму да биде така. Останува на 20 коша Јазаджиевска. Да видиме кој ќе е во напад. Трајко Жинзифов. Останува 42-38 за Ѓорѓе Пулевски. Да видиме сега со брз кош. Може би и ќе гледаме нешто по-неизвестна завршница. Меѓутоа, пред тоа, пред овие завршни 10 секунди, тајм-аут бара сега Благоја Кочовски. Мислам дека веќе има идеја и тој што сака да одиграат неговите девојки во овој напад, меѓутоа ќе им треба брза реализација, па потоа и фаул. Пожелна версија за Джиевска, според она како ги изведува таа досега пенал ударите, и да видиме дали ќе добијат можност за два напада, бидејќи толкова е разликата која што засега има Ѓорѓе Пулевски против Рајко Жинзифов. Плюс 4, 42-38 води основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје.
Да видиме што е спремено за акцијата која што е од исклучителен напад, од кој што зависи в сушности над преварот. Поени ке значат исклучително интересна и неизвестна завршница, промашување секако потврда на она што цело време го работеа девојките од Ѓорѓе Пулевски, трето место за нив и победа, Трајковска ке решава, меѓутоа не ни стигнаа да се обидат да шутираат кон противничкиот кош, ја губи топката Трајковска и веднаш направен е фаул врз, мислам дека беше тоа Мурич, како и да е, на 4,7 секунди до крајот и при резултат 42-38, токму таа, всушност Анастасија Аврамовска, се извинувам, ќе изведува слободни фрлања, еве и за неа прилика да се запише во листата на стрелците. Полека можеме и да го прогласуваме победникот во овој надпревар, значи трето место за основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје. Исклучително самоуверено настапија овие девојки во надпреварот за третата позиција, има предност, речи си во текот на целиот надпревар, не дозволија многу да им се закануваат нивните противнички, еднонасочен дуел, барем резултатски гледано, иако има свои обиди, секако и кошаркарките од Рајко Жинзифов. Меѓутоа, сега, по изгледот на нештата, ова било и техничка грешка, така што освен двете слободни фрлања кои што Аврамовска не ги искористи, ќе имаат и напад топка острана за Андоновска, да видиме дали ќе се обиде таа да шутира кон кошот за три, меѓутоа не им се потребни овие поени, затоа што победата и без нив е загарантирана. Еве веќе ја прославуваат девојките од Ѓорѓе Пулевски. 42-38 е епилогот на надпреварот за третото место. Секако во полза на основното училиште Ѓорѓе Пулевски од Скопје, ќе мора да чека некоја друга прилика. Основното училиште Рајко Жинзифов исто така од Скопје. Меѓутоа, еве како што гледате, не се премногу разочарани со граѓанките на победничките. Така што се на се ова беше одлична најава за она што ќе го следиме во продолжение, а тоа е битката за вкупната победа и за титулата Државен првак на Македонија во конкуренција на девојчиња од основните училишта. Но пред тоа, да ги видиме и на ефикасните поединци на соочувањето, творците на триумфот за основното училиште Ѓорѓе Пулевски и најрасположените кај ривалот од основното училиште Рајко Жинзифов. Значи, со 21 поен, листата на стрелци кај Ѓорѓе Пулевски ја предводи Искра Андонова, 20 постигна Јана Јазаджиевска, а им се придружи само уште Ана Марија Георгиевска со еден кош. Од спротивната страна, најмногу 24 коша постигна Ева Трајковска, 11 за Нора Јаневска, додека со 2 учествуваше Сања Станишевска. Тоа беа главните актери на оваа битка за чест за пехарот за трето место на државното првенство, а да ги чуеме и впечатоците на делодни во прв ред на победничкиот табор, ке ни ги пренесат тренерот Гоце Кузев и на ефикасната кошаркарка во екипата на основното училиште Ѓорѓе Пулевски, Искра Андонова. Најголемите честитки одат за девојчињата кои се најзаслужни нели за овој успех, па ќе го наречам. Пред се да ги поздравиме домакините, да им честитаме за одличната организација и за добриот прием, значи како на нас наставниците, така и на сите девојчиња кои се презадоволни. Беше неизвестно, очекувавме полесна победа бидејќи на во Скопје на градските надпревари бевме многу победливи. Меѓутоа ете, не се знае нели топката е тркалесна, така да ете, дојдовме по тоа трето место, го освоивме. Жалиме што не се пласиравме во финалето, меѓутоа што е тука. Задоволни сме, да, од третото место. Им честитаме на Кочани и на Струга, ќе има сигурно и таму голема борба. Така да што да кажам, да ги поздравам уште еднаш домакините и да им честитам оваа организација успешно што ја направи. Супер беше. Едноставно вчера две изгубени утакмици имавме. На почетокот имавме една победа против Битола. Едноставно сум задоволна од целиот турнир. Од целиот турнир од третото место. Меѓутоа, дали си задоволна од престолувањето овде? Беше неизвестно на крајот, иако водевте цело време. Да, беше неизвестно.
но јас мислам дека имавме подобра екипа и поефикасни и поквалитетни играчи. Добро, ти како што ми кажа, не ти е ова прв пат, колку пати си учествувал на државни првенства, што имаш забележителни резултати? Учествувам на државни првенства од кошарка веќе од пето одделение, значи 4 години поред. Минатата година на Олимпијадата во Скопје игравме финале против Струга, но изгубивме и земавме второто место. Добро, сега со трето, рече си задоволна. Настрана од надпреварувачкиот дел, како си задоволна, како си поминавте во Радовиќ? Беше ли интересно, запозна нови луѓе? Да, беше многу интересно, имаше доста добри девојчиња, запознав многу добри луѓе, пријателства задржав. Очекуваш да продолжиш и во средно да се надпреваруваш на државни првенства, на финалења кога ќе продолжиш сега од средното луѓе? Да.